Виници изминатите неколку дена беше домаки на балкански шампионат во одбојка за младинци. Настан кој се организира еднаш во неколку години и треба да биде аниматор на јавноста и населението, но и предизвик за локалната власт и угостителите. Во спортската сала капетан Кирчо Димитриов продефилира повеќе стотици професионалци во одбојка од Србија, Турција, Романија, Грција, Бугарија и Македонија. А најдобрите очекувано си ги однесува и шампионските титули за влез на Европското првенство во одбојка, кое ќе се одржи во Словачка и Чешка. Највисоко се пласираше екипата на Турција, втора беше Србија, трета екипата на Бугарија, четврта екипата на Босна и Херцеговина, пета Грција, шеста Романија и Македонија на последното место. Србија, Турција и Романија се екипите кои ќе учествуваат на Европското првенство.